Препукувањата на политичарите околу независното или зависното судство, кои траат со години како да ја стави во втор план кадровската екипираност и доведе до дефицит на судии, особено во помалите судови. Кои се причините за тоа, никој не нуди аргументиран одговор, меѓутоа очигледни се негативните тенденции како во здравството каде нема лекари или некои други професии. Соочени со овој сериозен проблем, одговорните во Републичкиот судски совет со ротирање и преместување на судии се обидуваат да го надополнат недостигот, се со цел да обезбедат основна функција на судовите во помалите општини, како што се Делчево, Берово и Виница. Така основниот суд во Делчево ја доби судијката Сузана Милевска од основниот суд во Кочани, која во новата средина ќе ги решава правните спорови од областа на граѓанските предмети. Со неа овој суд има вкупно тројца судии кои се распределени за работа по кривични и по граѓански предмети, со тоа што и претседателот на судот има соодветни судски задолженија. Проблемот со недостиг на судии во основниот суд во Берово е решен со преместување на судија од судот во Струмица. Во Републичкиот судски совет сметат дека на тој начин ќе се избегнат застоите или концентрацијата на предмети кај поедини судии кои би се судиле со проблемот на навремено решавање на истите. Поместувањето на судии во други помали судови во последните неколку години го остави Кочанскиот основен суд со само 7 судии. Овој број е несоодветен на проширените надлежности што ги има од аспект на покривање на потешки кривични дела на подрачјето на 6 општини во регионот и кон крајниот источен дел, во кој припаѓаат Берово, Делчево, Виница, Чешиново, Блешево, Зрновци и Кочани. Ваквата состојба наметнува повеќе прашања со судството во државата и особено во внатрешноста, загрозувајќи го неговото нормално и квалитетно функционирање. Прито се наметнува и дилемата околу заштитеноста на судиите, наградувањето, кои директно влијаат врз интересот за оваа професија.